ВМРО-ДПМНЕ денеска повторно го повикаа јавното обвинителство да реагира во случајот со клиниката Жан Митрев и обидот за нејзино превземање од страна на Филипче и Заев. Социјалдемократскиот сојуз, од друга страна, прашуваат каде е докторот Митрев и зошто молчи веќе десетина дена. Во јавното обвинителство има повеќе од доволно информации врз чија основа може да се покрене постапка. Во оваа прилика, ние овде, пред јавното обвинителство, ќе повториме кратко за што станува збор. Очигледно е дека планот за преземање на клиничката болница од Филипче, заедно со неговиот другар Зоран Заев и тогашен премиер, било добро планирано. Филипче и Заев ги применувале за нив добро познатите техники како изнуда, притисоци, а ветувале и дека ќе влијаат во судската постапка во која страна е доктор Жан Митрев. Затоа денес уште еднаш го повикуваме јавното обвинителство да ги разгледа информациите и да постапува. ВМРО продолжува со лажната кампања и јавниот линч против претседателот на СДСМ Венко Филипче, но никаде го нема доктор Жан. Излезе на Алфа ТВ, изнесе лаги за претседателот Филипче и го снема. Каде е доктор Жан? Го повика ли обвинителството? Кампањата со недели трае во медиумите под контрола на ВМРО Орбан, а нема никаква реакција од обвинителството. Стои во соопштението на Социјалдемократскиот сојуз.